Граѓаните остануваат без пензија поради неплатен стаж пред очите на државата, обвини на прес Граѓанско демократската унија. Бидејќи државата е виновна за ваквата ситуација и го проспала овој момент, ГДУ се залага за обештетување на вработените што останале без евидентиран работен стаж, бидејќи соодветните инспектори не си ја завршиле совесно својата работа. Со нивното неработење, тие нанеле штета на граѓаните и државата е должна да ги обештети, но и да покрене постапка против несовесните државни службеници. Тој што погрешил или не работил совесно, треба да снуси реална одговорност.